Почитувани медиуми, ви благодарам за вашиот интерес и сакам уште еднаш јавно и официјално да најавам дека во недела на 26 февруари ќе се одржи на далеку познатиот бренд на карневалски бренд на прилепи во Македонија, Прочка 2023 година. За техничкиот дел, програмата и сите други активности подетално ќе ве запознаат советниците кои што се на кои што им е доверена улогата да го организираат и да бидат активно вклучени во оваа организација. Сакам да упатам една покана до сите, сите граѓани, не само во Прилеп, нашите сограѓани, него и во цела Македонија, да земат активно учество и како посетители, како гледачи на ова манифестација, овој карневал, бидејќи самото продефилирање, односно дефилето ќе започне од пред Домот на култура Марко Цепенков и ќе заврши на поставената бина на площадот Методи Андонов Ченто. Ве уверувам дека како домајчини максимално ќе покажеме гостољубивост, ќе се погрижиме да имаме прекрасен настан, сепак да бидат исполнети сите моменти со успех, презентирани сите маски кои што активно учествуваат во карневалот 2023, прочка 2023. Добре дојдени се сите од Македонија, така да очекуваме навистина еден убав неделен ден. Поводот за кој што сме денес овде собрани е одржувањето на карневалската манифестација Прочка 2023. Општина Прилеп како организатор заедно со Сдруженијето на граѓани Прилепски мечкари веќе ги заврши подготовките за овогодинешното 21-во издание на ова значајна манифестација, за која што знаеме дека во изминатите години постигна огромен успех во поглед на промоција на Прилеп во земјата и во пошироки рамки. Активностите започнуваат во утрешниот ден, односно со отворење на изложбата на маски во Центарот за култура Марко Цепенков, кое што веќе се поставува, а ќе биде свечено отворено во 11 часот. Тука ќе бидеме сите сведоци на најразлични креации, изработени од училиштата, основните и средните училишта од градот, од менторство на нивните наставници, кои што се и партнери во организирањето на оваа манифестација. Тие се всушност нашите најмлади учесници кои што понатаму продолжуваат да го презентираат ова културно наследство и да ја чуваат традицијата. Стручна комисија ќе ги одбере и најдобрите маски. Ќе имаме надпревар во три категории и тоа надпревар за изработени маски од ученици до 6 одделение, изработени маски од 6 до 9 и за средни. Значи три категории, по три места, прво, второ, трето и една гран при. Комисијата Стручното жири е под водство на председателот на ликовни уметници од градот Методија Исков. Централен настан е дефилето на маски, кое што ќе биде во недела, со почеток во 12 часот, каде што ќе се представат повеќе од 20 групни маски, од градот и од други места од Македонија. Значи имаме пријавено маски од Куратица, Мокриево, Сопот, Бегниште, Струмица, Пробиштип, Охрид. Така да очекуваме повеќе од 500 учесници да продефилираат по булеварот Гоце Делчев. А централното представување со кореографија и музика ќе се случи пред бината која што е поставена на площадот Методи Андонов Ченто до споменикот на Крали Марко. Покрај ова дефиле на маски ќе има и куклено шоу, магионичарство и други атракции кои што традиционално го пратат овај карневал. Едноставно Прилеп е сцена каде што ќе се случуваат повеќе настани, вклучувајќи ги тука и сите ресторани, кафечи, кафетери, кои што си имаат своја програма. И во поглед на тоа, ќе кажам дека и одлуката, што Советот на Општина Прилеп ја има донесено за продолжување на работното време за време на карневалот Прочка, е од траен карактер,
Така да, на задоволство на помладите генерации, забавата ќе може да трае и подоцна во утринските часови. Пријавувањето, иако е официјално завршено, веќе се направени списоците на маски, сепак се уште не е затворено, се до овој момент, дури некој не се одлучи да дојде директно на поштадот и да се пријави, ќе биде прифатен. За наградите ќе одлучува исто стручна жири комисија за централното дефиле на маски, каде што ќе имаме три награди, прво, второ, трето место и една гран при награда. Сите овие награди ќе бидат во форма на ваучер, со кој што ќе можеме да ги представиме на вакви или слични културно-туристички манифестации низ Македонија и пошироко. Очекуваме овие, се надеваме на еден успешно организиран карневал и очекуваме овие случувања малку да придонесат за расположението за момент да го тргнеме од секојдневните проблеми кои што навистина овие изминатите години се премногу и едноставно да имаме еден момент на уживање, да заборавиме на она што не притиска и што си го зема како данок на општественото живење воопшто. Како и секоја година, така и оваа година, мечкалите ќе настапуваат и ќе го отворат 23-тиот карнавал. Мечкалите веќе усовршија својата маска, направија нови костуми, така да веќе со овие костуми можеме подобро да презентираме нашата маска, која представува еден символ на Прилеп, па и Македонија, бидејќи во овој вид на маски сме единствени во Република Македонија, со која маска имаме настапувано скоро во повеќе европски земји и сегде е прифатена како таква. Карнавалот е дојден до еден степен која треба да се покажат автентичните работи кои ни се на нашето поднебе, така да и ова година, кога што сум запознат со подготовката на другите маски, е офатена традицијата и обичаите на Општина Прилеп и Република Македонија.